точно пред 5 години на овој ден излезе првиот број на уличното списание „Лице в лице“ и многу ни е драго што обележуваме еден ваков јубилеј, зашто за жал, особено во балканските земји, уличните списанија што излегоа во некои од земјите згаснаа поради тоа што не беа препознати во општеството, заради тоа што можеби тимовите не биле доволно упорни во реализацијата на идејата и секако екосистемот за развојот на социјалните претпријатија во целиот овој регион не е соодветно развиен. Она што ќе се случува денес е еден настан на кој што сакаме да ги собереме сите оние поддржувачи на „Лице в лице“ кои што дале свој придонес во изминативе 5 години. Младинци од улица над 16 години, тоа се лица кои што во суштина, откако ќе поминат одреден период во центрите за згрижување деца од улица, после тој период повторно, за жал, се враќаат на улицата. Ова е еден начин како да добијат еден канал, како да се движат, за да бидат соодветно вклучени во општеството. Другата група продавачи ни се лица со пречки во развојот. Имаме социјално загрозени граѓани, бездомници и лица кои што се поранешни корисници на дрога и алкохол.